Првото Телма интервју во овој летен дел од сезоната. Мој денешен гостин Моника Зајкова, председателка и претеничка на ЛДП. Добре дојдовте во Телма. Благодарам за можноста да бидам прва да отворим. Заврши оној продолжен рок за носењето на изборниот законник. Кавгата продолжува. Може ли одговорноста за пропаднатиот обид за измени на изборниот законник да се препише само на, цитирам, неодговорната и незрела опозиција, како што тврди премиерот? Па знаете како да не беше смешно, ќе беше трагично. Мислам, ова е тотална, не само што е невистина дека може да се препише на опозицијата, туку е буквално брутална манипулација и играње со интелигенцијата на граѓаните и при тоа таквата манипулација пак ја плаќате вие граѓаните од вашиот џеб, затоа што нели тие пиар центри се плаќаат и се финансираат од државата. Ајде додиме точка по точка, зошто? Ве прашав затоа што агендата и во владината програма и во реформската агенда е сосема поинаква и ние практично сме во ситуација во која точка по точка. Во самата програма која што споменавте на владата, таа од 2025 година, каде што стои дека мора да се донесат итни измени на изборниот законник согласно препораките на ОПСЕ и ОДИХР. Во реформската агенда тоа требаше да се случи лани во јуни. Сега сме нели го користиме оној грейс период до крај на јуни, односно беше веќе го пробивме и грейс периодот. И што направивме? Кога се формираше работната група во Министерството за правда, за да денеска дојдеме до едно ништо и при тоа и самото министерство не го пушти законот, туку се сокри и го пуштија пратеници истиот тој закон. И јас само сакам да ги прашам што правеа во министерството цел тој период, кога знаат дека нели не се постои ризик да изгубиме 4 милиони заради ова, туку се седа и не го пуштаа, при тоа се зима плати, надоместоци, се шета, си правеа, се плаќаат заменици министри, државни секретари, советници, ајде сега формираме група и нема да се постигне консензус и ќе биде крива опозицијата. Излегување од таа траса со она лидерска средба на која што беше најавена агенда од страна на премиерот, секој да си каже што сака и при тоа се заборави, но и ајде да бидеме попрецизни. Кога во разговорите на работната група, бидејќи вие побаравте, но меѓутоа досега не се објавени записниците, кога во разговорите на работната група се појави идејата за електронско гласање? Па, добро, јас мислам дека електронското гласање излезе како спин да се разбие тој консензус на таа лидерска средба која што напоменавте во февруар, која што мажите заборавија да поканат една жена која што е лидерка на партија. Меѓутоа, да, ние побаравме како ЛДП нека се објават слободно записниците, затоа што ние немаме што да криеме. Јас не знам од каде дојде електронското гласање, бидејќи во ниту една од препораките на ОПСЕ ОДИХР не беше споменато, меѓутоа ЛДП јасно го изрази својот став кој што го држи долги години. Бидејќи ќе разговараме многу работ на некој од последните средби и ставот наш беше јасен дека ние немаме апсолутно никаков проблем за електронско гласање, меѓутоа дека електронското гласање треба да се воведе дома за да се надминат тие стравови за манипулација и слично. Пата ми на мојот говор за укинување на техничката влада, ја споменав ајде да воведеме електронско гласање, меѓутоа сега тоа се спинува само со гласање за Имаше ли дебата воопшто за ова прашање и еве како беше контрааргументот на вашиот предлог, нека се гласа, да се гласа и дома, бидејќи на крајот излезе ова прашање во, јас го нарекувам, украдените одредби од работната група, таму имаше дури 28 усогласени меѓу сите партии, излезе дека овој дел е прашање да се биде или не. Пак ќе напоменам, ставот на ЛДП е јасен дека треба да се воведе дома. Ако не знаеме како дајте ќе увеземе естонци, па нека ни го спроведат, може ќе не бидат пофункционални институциите. Мислам дека ова прашање е буквален спин за да не се направат останатите работи и да остане све заглавено во статус квото, бидејќи нели секогаш се појавува некој кој што со некаков услов ги заглавува работите, дали кога ќе дојде прашањето за една изборна единица или отворени листи, и тука секогаш се поставува некој си нов
услов само за да не се смени монополот кој што а власта вели граѓаните треба да знаете. Како сега граѓаните да знаат што било што? Еве, граѓаните треба да знаат се како што било и затоа ЛДП повика да се објават сите записници, да се види што се зборало на тие, што се говорело на тие средби. При тоа власта имаше можност да ги пушти усогласените препораки на опција ОДХР, ако сакаше граѓаните да не ги изгубат 4,2 милиони евра, а не сега да ги користи разноразни спинови за да обвинува и да бара виновници за нешто за кое што самата е виновна. Има уште еден условно деликатен момент, а тоа е од една страна поголем дел од учесниците во работната група признаваат дека воопшто немало консензус за една изборна единица и како сега тоа на една стана прифатливо, иако ако се имаат предвид ставовите на сите партии, има две партии кои што бараат 3 или 8 изборни единици, а и меѓу оние кои што се за една изборна единица има големи несогласувања околу прагот. Дуи, например, заговара праг од 5%, што би значело аут за сите помали партии. Како сега наеднаш и ова стана прифатливо, се ќе ви прифатиме, само изгласајте ја диаспората и може ли вакви сериозни, ова се сериозни прашања за промена на изборен модел да бидат предмет на ваква лицитација? Очигледно дека електронското гласање е само спин за да не се направи една изборна единица, како што напоменав, и за да не се воведат, бидејќи ЛДП јасно во неколку наврати на таа работна група инсистираше да се отвори прашањето за отворените листи. Јас не знам од кого се плашат, дали се плашат од граѓаните или од гласот на граѓанинот, па им одговара да го држат статус квото. Меѓутоа, ваквото условување, дури и ние пред 2 недели, еве минатата недела поактивно, повикавме, добро, ајде, со црвени линии не може да се постигне консензус, дајте ги само препораките на опција ОДХР да ги усвоиме, а потоа имаме нели рок цела наредна година да ги говориме сите овие прашања и детали, да збориме и за отворените листи како да ги воведеме, да говориме и за електронско гласање дома и на диаспората. Меѓутоа, дајте да не ги изгубат граѓаните овие средства. Но власта сега вели, измените на изборниот законник се готова работа. Како се готова работа? Па не знам. Не знам ниту јас како се готова Зошто има кај нив толку грижа за овие 4,2 милиони евра? Тоа постојано се нагласува. Ако ги пресметаме сите обврски јануари, јули 2026 плюс за останатите обврски, тоа се и ставот на Министерството за европски прашања дека очекуваат дека ќе пријават 19 завршени обврски, а очекуваат околу 100 милиони евра, простата математика кажува. Владата во старт признава дека не успеала да одработи дури 170 милиони евра. Сега тоа се бројките кои што треба да ги знаат граѓаните. Тоа е врв на лицемерие и на безобразие, затоа што сега нели им е некој друг виновен постано за тие 4,2 милиони евра, меѓутоа вешто го крија тоа дека од устата на граѓаните зема 170 милиони евра и сега немаме нели ако имаме пиар постани пресконференции за дека опозицијата е крива за 4 милиони евра, вешто се молчи, нема пиар, зашто и не се испорача сите реформи за да се земат тие 170 милиони евра. И јас мислам дека ова е стварно, како викаат, не епско расуло трошење на средствата, без при тоа да се води сметка, да се направат на вистина клучните реформи и работи, за да може да ги добијат граѓаните парите кои што треба да ги добијат согласно планот за раст и реформската агенда. И ние постојано се фалиме дека сме шампиони во нешто, ама изгледа од шампиони имаме само Ш, односно дека сме шампиони во Ш лигата. Не ви ли чудна тука и позицијата на амбасадорот Рокас, кој што еве на толку неисполнети реформи и реформски обврски, повика на консензус во овој закон, нарекувајќи го демократски, иако е очигледно дека во него не се опфатени некои клучни препораки на опција ОДХР, како што е крај за државно финансирање на медиумска кампања. Па јас мислам дека веќе и во Брисел ми е јасно дека тука нема вистинска волја да се прават суштински работи. Впрочем, ние нели имавме тука Марта Коза да ни каже нешто што веќе го знаеме, без при тоа да излеземе со некои решенија. Истото и со амбасадорот Рокас. Сега тој не моли да направиме одредени измени кои што нели се впрочем технички
технички измени веќе изработени од експертите на ОПСЕ и ОДИХР. При тоа е совршено јасно дека одговорноста треба да се лоцира кај оние кои што ги имаат сите полуги на власта. Амбасадорот се стави сега во улога на како воспитувач од градинка да ни рече ајде ве молам направете го ова и ова за да ние ви дадеме да, ама формално правно брани партиски предлог. Владата не излезе со предлог за. Затоа велам мислам дека е очигледно дека не се сака да се направат работите и мислам дека меѓу редови јас би го толкувала во дипломатијата како една шлаканица за државата дека е неспособна да направи одредени технички измени, а при тоа еве ќе ви кажам бев и на мисија шеф на мисија на наблюдување во Киргистан, еден Киргистан успеа да спроведе и да биде пофален дека ги спровал забелешките на ОПСЕ и ОДИХР. Без да подценувам никого, меѓутоа нели ние секогаш сакаме да бидеме дека сме меѓу по-добрите, а при тоа во се заостануваме. Зошто се расправавте, велам, сите во работна група, бидејќи не знаеме кој што кажал и што заговарал, само за процент од државното финансирање, кога повторно ќе спомнам. Јасни се препораките на ОПСЕ, на ОДИХР, дека ова е македонска измислица и дека едноставно треба да се укине. Но никој тоа, особено од големите партии, не сака да го направи. Затоа велам дека е најдобро да се објават сите тие записници, бидејќи ЛДП нема што да крие. Една од препораките на ОПСЕ, вие ја напоминавте, дека треба да се укине оваа македонска измислица, која што преку парите на граѓаните се плаќа само пропаганда медиумска, за да постојано ни го перат мозокот. Ставот на меѓутоа еве и сами сте нотирале дека големите партии молчат. Значи имаме супер совршен братски картел кога треба да се земе од џебот на народот. ЛДП го држаше ставот кој што го има и независните листи, она што стигна како барање од нив. Меѓутоа кога видовме дека апсолутно дебатата оди во насока на тоа само да се ценкаме за колку проценти ќе се добие, рековме дајте луѓе, ако не може веќе да се договорите, дајте да го кинеме целосно и бидејќи така никаде не постои, така препораката е во таа насока и нема едноставно што да дискутираме и да главиме на ова прашање. Меѓутоа очигледно е таму само фокусот ставен и насочена дебатата. Имаше некои разни предлози од страна на ВМРО ДПМН, од страна на ДУИ околу процентите и при тоа и пак и кога ги прават тие предлози секогаш гледаат како да нивниот дел го заштитат добро во поголемиот дел од колачот и да остават нешто ситно. Мислам апсолутно не беше поентата на дебатата да се сведе само на ценкање околу тоа и тука да застане процесот, но или да се направи онака како што е во препораките и да се интегрираат тие целосно препораки, да се донесе таков закон и да одиме чекор понапред, да направиме да водиме разговори, дебата за суштински измени на изборниот модел, а тоа се помене во ведувањето на отворените листи едната изборна единица. Оваа референтска агенция од владата беше оценета како алатка да ја донесеме Европа дома, кога оној другиот политички дел ни недостасува и пред самиот крај од два аспекта. Македонија, јасно зошто, беше посматрач на големиот супервторник за проширувањето и веројатно Македонија има многу причини да биде гневна на сета хипокризија од Брисел, но што е со хипокризијата дома и глумењето на некаква меѓународна проактивност која реално па мене искрено највеќе ме плаши таа хипокризија која што се случува дома. Пазата ние имаме нас постојано некој ни е виновен, а меѓутоа зад билдањето на вина на Брисел и евроскептицизмот пробуваме да скриеме неспособноста дома. Јас вчера имав излагање во Националниот совет за европски интеграции и јасно ја упатив пораката дека треба да престанеме да бараме виновници и да почнеме да работиме повеќе дома на Европа како национален проект, а не како дневно политичка тема на која што може да се собираат само поени.
проблеми, бидејќи вака како што е ова држање на статус кво и глумење лудило како се некој нас друг ни е виновен за нештото, мене ме тера да помислам дека едноставно власта не сака да направи исчекор напред и не сака да придвижи на европскиот пат, бидејќи одговара статус квото и одговара да го подели народот, нели, мораме да привршуваме. Има ли воопшто некаков концепт кој може да ги приближи сосема различните ставови околу условот ЛДП понуди јасен концепт, тоа беше уставни измени со одложено дејство и вградување на самозаштитни клаузули во уставниот закон и законите дома, што гледам и ме радува дека е препознаено веќе од одредени експерти, но и од одредени нели блиски луѓе до власта и на големо се промовира тој предлог. Ево уште еднаш купатам, ајде дајте да се затвориме веќе во една просторија и да не излеземе таму додека не се излезе со конечен став и национален план за тоа како ќе тираме на европскиот пат, бидејќи со статус квото граѓаните ризикуваат да изгубат не 170 милиони, 10 милиарди евра, заради тоа што видовме или последното беше ако Црна Гора влезе во Европската унија и следуваат 3,8 милиарди евра, тоа се пари кои што се водат по глава на жител, што значи дека да Македонија 10 милиарди евра ризикува да ги изгуби од статус квото во кој седи. ЛДП смета дека патриотски чин е да бараш решение и да носиш одлуки, да не дозволиш граѓаните да изгубат 10 милиарди евра. Моника Зајкова, ви благодарам што денеска бевте дел од Телма интервју. Благодарам.